Имаме нееднаквост пред судовите или владеачката гарнитура наспроти обичниот граѓанин во Македонија. Нееднаквост во законите, и ако се фокусираме на третиот столб, трудовото законодавство е целосно на страната на работодавачите, наместо да биде на страната на работниците. Имаме нееднаквост при вработувањето, наместо знаењата и вештините да ви бидат водилка кон вработување, напротив, денеска партиската книжка е она која што ви е влез за вработување. Нееднаквост при напредувањето на работа, само блиските луѓе напредуваат за разлика од останатите. Нееднаквост при распределба на тендерите, нееднаквост во доходот и имотот, само мала група на граѓани се богати на сметка на останатите граѓани кои што постојано осиромашуваат. Сега како да ја вратиме средната класа? Ние мислиме дека она што оваа власт се обидуваше да го рекламира и постојано да го прави со тоа што ќе излегува со на телевизиите секој ден реформи и мерки е сосема погрешно. Јасно е дека тие мерки, реформи и проекти кои што секој ден ги промовира само уште повеќе ја зголемуваа нееднаквоста во општеството.